утро, драги гледачи. Сигурно сте слушнале од луѓето или пак од вашата околина дете на возраст од 2 до 3 или 4 години се уште нема проговорено. Некои се грижат околу тоа, а некои пак велат: оставете го детето, цел живот ќе зборува. Сепак овие ставови се погрешни, бидејќи развојот на детето треба да тече навремено. А јас по тој повод се наоѓам во детската градинка Астибо, каде ќе можам да поразговарам со педагог Елисабета Симоновска на тема развојот на говорот кај децата. Добро утро. Добро утро и ви благодарам на поканата. Ви благодарам и вам што денес сме ваши гости. Баш ми е пријатно и сме расположени да разговараме за развојот на децата во секое време. Така, давај ве за почеток, која е улогата на еден воспитувач? Да ви кажам, од моето долгогодишно искуство, улогата на воспитувачот е, да кажам, најодговорна и најблагородна професија која што ја одбрал да ја работи во текот на својот живот, заради тоа што има задача да воспитува, да образува деца од најрана возраст и од најосетливиот период, тоа е од раѓање до поаѓање во училиште. Така, кога е првиот говор кај детето? Говорот кај детето, развојот на говорот кај детето има еден природен тек, природни законитости кои што се запишани и кои што функционираат и ден денес, и ние не можеме да влијаеме на природниот тек на развојот на говорот. Големи студии во текот на развојот на човештвото се создадени и се потврдени дека говорот кај детето се развива од самото раѓање па натаму. И тоа, имаме прелингвистичка фаза, тоа е времето кога е детето во период, во бебешки период, кога почнува првото гугање кај детето, па кога почнува да изговара некои гласови, тоа е периодот кога почнува да седи. Значи, со развојот и на моториката, и физичкиот развој на детето, така се развива паралелно и говорот кај детето. После развојот на изговарање на одредени гласови, со почнувањето да лази и да се движи, детето почнува да поддржува, да имитира некои одредени гласови, слогови, кои што некогаш спонтано, а подоцна и намерно ги поврзува во точни зборови, што предизвикува огромна радост кај родителите, а секако понатаму продолжува и развивањето на правилниот говор, изговарањето на сите гласови и развојот на тој цел процес има еден природен тек, има еден природни законитости кои што постојат, кои што кај секој дете се развиваат во исто време и се поделени во различни делови и во различни фази. Кога е развојот на говорот кај возраста? Како што напоменавме, говорот започнува со самото раѓање, се надополнува со растењето на детето и веќе до крајот на втората година детето може да кажува одредени гласови, да ги поврзува во одредени зборови и да имаме малку разбирлив говор, кој што родителите го препознаваат, го осознаваат. Меѓутоа, до крајот на третата година, веќе треба да имаме развој, детето да може да ги кажува сите гласови поединечно, а по неколку гласови да може да врзува во одредени зборови и да кажува прости, односно кратки реченици, кои што имаат смисол во самото зборување. Така, да ја споменеме и првата фаза, која се нарекува подготовителен предфонетички период, а таа се дели на повеќе нивоа како плачање, мумлање и повторување. Што представуваат сите овие и како тие се одразуваат врз децата? Предфонетички или прелингвистички одговор се сите тие фази кои што ги споменавте, а кои што ги кажавме околу гугањето кај детето, кажување на одредени гласови во самото зборување и на крајот поврзано зборување кое што има смисол и кое што има изразен и течен говор. Најважно за развојот на говорот е да се каже дека во отприлика во секоја година на возраст детето усвојува
по околу 500 зборови, така што до крајот на третата година би требало да има речник од 1500 зборови, чие што значење треба и да го знае. До крајот на седмата година би требало да има, значи, околу 3500 зборови, ако се држиме до математиката, дека секоја година би требало да има учење на нови 500 зборови. Меѓутоа, со солидно образование, да кажам, посветеност, работа, преку сите активности кои што ги работиме во детската градинка Астибо, насочени активности во воспитно-образовните содржини, детето може да дојде и до еден богат речник, правилно развиен говор, до 6-7 милијади зборови. Така. Говорот почнува од 15-тиот и 18-тиот месец на староста. Тогаш почнува да поставува и прашања. Што треба да направат тогаш родителите? Во тој период се уште детето е мало, поставува по неколку прашања, додека после третата година детето го осознава и светот околу себе и е љубопитно и може да се случи да имаме дете кое што поставува 300 до 400 прашања дневно. Значи, цел ден прашува по нешто. Што е тоа, зошто е тоа и како. Родителите би требало да имаат трпение, да одговараат на сите прашања, да го поддржуваат говорот, меѓутоа, да го поддржуваат правилниот говор. Никако не смеат да го поддржуваат бебешкото зборување или неправилно изговорените зборови, заради тоа што често се случува тоа кај децата. Туку треба спонтано, ненамерно да го поправаат детето, да му кажат дека треба да се кажи точниот израз, заради тоа што во текот на развојот на говорот имаме фаза каде што децата многу често ги заменуваат местата на слоговите и место фрижидер, ќе каже фридижер и други примери, така што родителите треба тоа спонтано преку разговор, во текот на игра, преку игра. Најчесто треба сите работи да бидат преку игра, за да можат децата да ги усвојат и правилно да го говорат мајчиниот јазик. Заради тоа што најпрво се учи мајчиниот јазик, а натаму се учат и други јазици, доколку се работи за дете од друга национална припадност, од друга етничка припадност, чиј што мајчин јазик е, да кажеме, во нашето обкружување имаме деца кои што зборуваат српски, влашки, турски, ромски јазик, така што тоа име мајчин јазик, треба да го совладаат прво мајчиниот јазик, а потоа другиот. Така, потекнување на детскиот говор од што зависи? Од многу работи. Пред се треба родителите да имаат можност да ги воочат неправилностите кои што се јавуваат во развојот на говорот, може да бидат од органско потекло или од функционално потекло. Кога се работи за органско потекло, тогаш имаме проблеми со говорниот апарат, зашто треба да се обратат на лекар, а потоа тој ќе ги упати на правото место. И од функционална природа, во смисла на појавување на пелтечење, појавување на многу бавен говор, појавување на неправилен говор, испрекинати зборови и така натаму, зашто пред се треба да се открие причината за појавата на такви недостатоци или пореметувања, а потоа во соработка со логопед истите да се надминат. Така. Како распоат на моториката, социализацијата, перцепцијата, дискриминацијата и вниманието зависат во односот на децата? Тоа се многу битни развојни елементи кај секое дете, кои што директно влијаат врз развојот на говорот кај детето. Со учењето од детето да оди, да се движи, го осознава светот околу себе. Самото тоа ја поттикнува љубопитноста кај детето, да праша што е тоа, зошто е тоа таму, каде се наоѓа, како изгледа одговарањето на прашањата од родителите, комуникацијата со родителите, доведува до тоа детето да го учи говорот, правилно да ги изговара
зборовите, а воедно да ја учи, да го учи и смисолот на говорот, правилно поставување на прашања, понатаму преку комуникацијата со родителите, со другите лица кои што се во блиската средина, во неговата околина или во доаѓањето во градинката, со работката, со воспитувачките, животот во групата во која што е сместено детето, со работката со другите деца во групата, го поттикнува развојот на говорот заради тоа што тоа е неминовно да побара нешто, да праша нешто, да каже нешто за себе, за другарчето или кај учителката. Сето тоа се фактори кои што го поттикнуваат развојот на говорот. Во сите воспитно-образовни активности кои што се реализираат во нашата установа, ненаметливо преку игра се поттикнува развојот на говорот, така што и при играњето со коцки или со други материјали се поттикнува развојот на говорот во смисла препознавање на бои, препознавање на големини, препознавање на форми, потоа правење на различни класификација и серијација на коцките, што доведува до понатамошно асоциативно и логичко размислување кај децата. Преку организирање на активности во кои што на децата им се нудат празни слики, при што ќе имаат за задача да раскажат и да направат приказ на подадена слика, кај децата се развива фантазијата, асоциативното размислување и понатаму логичкото размислување, поставување на проблем прашања и доаѓање до решение. Сите тие активности се поврзани со говорот. Значи, за решавање на сите тие проблеми, за решавање на сите тие задачи, мора да се зборува, мора да се кажува и сето тоа придонесува ем за збогатување на речникот на децата, но и за практикување на правилен говор, а воспитувачите се во секојдневната своја работа задолжително мора да го користат литературниот македонски јазик и говор, заради тоа што ние сите потекнуваме можеби од различни средини, од различни градови, од различни места каде што имаме диалекти или месен говор, што е богатство на нашиот говор, меѓутоа мора да се негува литературниот јазик во установите и да може децата да го осознаат, да го прифатат и да го применуваат натаму во воспитно-образовниот процес. Така, што е тоа артикулиран говор? Артикулираниот говор значи способност кај децата, вештина, да можат да ги изговараат сите гласови правилно и да можат да ја следат секоја комуникација во смисол кога се раскажува приказна, да воспитувачите да ги научи да стекнат вештина, да ги препознаваат говорот на, да кажеме, на животните или некој машина која минува, да можат да го слушнат тоа и да го знаат, и да има правилна интонација, да има правилно, да знае кога е прашал на реченицата, со начинот на поставување на прашање, со изненадување извичник каде треба да стои. Не можат тоа да го осознаат точно така. Меѓутоа, правилно кажаниот говор, насочеността со читањето на сликовници, раскажувањето на приказни, со тоа што се бара од децата да прераскажат и имитативните игри, сето тоа ги учи да имаат еден правилен, правилно артикулиран говор, јасен, гласен, чист говор, кој што понатаму во животот ќе им значи многу во воспитно-образовниот процес и во личната надградба. На самата личност. На кои се видовите на нарушување кај децата? Има повеќе видови на нарушување на говорот. Во нашата установа правевме едно истражување кај родителите и кај децата. Сите деца од 3 до 6 годишна возраст беа опфатени точно со нивните способности за дискриминација и артикулација на гласовите. И имавме, па да не речем,
поразителни резултати, заради тоа што кај голем дел од децата, скоро кај 80% од децата има нарушување, пореметување во говорот. Тоа се однесува, кога речем пореметување, не значи дека не знаат да зборуваат или не можат да зборуваат, туку имаат неправилно изговарање на одредени гласови, пропуштање на одредени гласови и неможност да ги изговорат сите гласови. Најчесто тоа се случува со гласот Р, гласот Л и изместување на гласовите, замена на гласовите, и имаме и потешки форми на пореметување во говорот, како што претходно напоменав, има пелтечење кај одреден број на дечиња, меѓутоа тоа се веќе други форми на пореметување во говорот, за кои што е задолжително консултирање со логопед и посетување на логопедски третмани. Морам да напоменам дека сите овие нарушувања се нарушувања, ако не се од органско потекло, нарушувања кои што со работа со логопед можат да се надминат и можат да се отстранат. Оптимален период за таа работа е до 6 годишна возраст кај децата. А дали е вистина дека дете над 5 години треба правилно да ги изговара сите гласови на мајчиниот јазик? Да. Значи, дете на 5 години треба 5 и над 5 години да го има усвоено комплетно мајчиниот јазик. Како што кажав, треба да има и еден добар вокабулар, богат вокабулар, со правилен говор, со логичко размислување, со логичко поставување на прашања и одговарање на истите, да ја знае смислата на зборовите кои што ги користи, да знае што значат, каде се употребуваат, кога се употребуваат. Меѓутоа, за надградба, за зголемување на вокабуларот, за унапредување на речникот, постојат начини, вежби, вештини, така што родителите би требало на децата да им кажуваат нови зборови, иако се потешки, да кажеме, сметајки дека не се соодветни за возраста, меѓутоа децата има таква моќ да ги впиваат, да ги запамтат, а по одредено време и да ја знаат нивната употребна вредност и каде точно треба да се користат тие зборови. За отстранување на проблемите, доколку има, се користат вежби за дишење, кои што тука ние ги практикуваме. Може да ги користат и родителите дома. Тоа значи дување во цевка, дување во свирче, имитирање на дување, ладење на супа, кога јадат топла супа децата, или топол чај или млеко во лажичка. Значи, тоа се да биде преку игра. Направени ресички од хартија, падување во ресичките. Со тоа се зголемува капацитетот на плуќата, меѓутоа се вежба и говорниот апарат. Потоа пак преку игра може да ги натераат децата, откако ќе изедат супата, да имитираат како мачето се лиже откако ќе изеди супа со јазичето, значи да го раздвижуваат јазикот, па како змијата го пружи јазикот на напред, па како штркот штрака, па да го вежбаат јазичето со такви вежбички, како кончето оди, преку имитативни игри, преку имитативни движења на јазикот, устата, мимики со лицето, гестикулација на лицето, сето тоа придонесува за раздвижување на говорниот апарат и полесно совладување на одредени гласови и зборови кои што може да се со забавено темпо усвоени или и нивно правилно користење понатаму. Разговорот детето го насочува самостојно преку размислување и заклучување. Што е важно во постигнувањето на овој метод? Такви активности треба да користат родителите. Тука се користат редовно во насочените активности кај нас во градинката. Во сите можни области и во секојдневните активности. Создавањето на проблем ситуации е многу важно за детето да се научи самостојно да размислува, да се поттикне да дојде до решение на проблемот. Тоа не се многу тешки проблемски ситуации, ако така звучи кога ќе кажем решавање на проблемски ситуации. Едноставно тоа може да биде преку организирање на игри на меморија. Тоа значи на децата да им се дадат карти,
може да бидат од животни, значи од сите области кои што детето ги осознава. Делови на телото, делови на животни, цветови, дрва, овоши, зеленчук. Значи се што ќе замислиме може да биде преточено во една таква игра, на детето да му се понудат да ги види, поставените карти да се завртат наопаку и детето преку меморирање колку успеало да запамти во тие 10-15 секунди кои што ќе му бидат понудени картите, да се сети и да покажи како и каде се распоредени. Ако се случи некаква грешка при тоа, не е лошо, важно е дека детето се труди, дека детето сака да ги најде тие елементи и тоа е еден од начините како се поттикнува логичното размислување и асоциативното пред се размислување, кое што понатаму доведува до класификација и логичко размислување. Што им препорачувате на родителите за подобар развој на говорот кај нивните деца? Споменав јас дека правевме едно истражување во нашата установа за развојот на говорот. При тоа имаше еден прашалник кој што беше наменет за родителите, во кој што прашалник беа поместени прашања околу тоа пред се колку време поминуваат пред телевизор или пред компјутер и заради што го користат тоа време, колку често им купуваат сликовници или книги за деца, колку често им читаат на децата, колку често им раскажуваат за добра ноќ, колку често ги тераат децата да прераскажуваат тоа што го слушнале. Да ви кажам дека од резултатите кои што ги добивме со обработка на податоците беа загрижувачки, заради тоа што децата, родителите одговорија дека децата секој дневно повеќе од 2 часа седат пред телевизор или пред компјутер, што е многу лошо за развојот на говорот, заради тоа што тоа се работи за еднонасочна комуникација, каде што детето е само во функција на слушател и примач на информации, а не е двонасочно, каде што треба да одговара и да кажува нешто, да разговара со компјутерот или телевизорот. Не велам дека можеме ние да избегнеме од новите постигнувања новата технологија, не, туку тоа треба да биде само дозирано дозволено во текот на денот, а родителите треба да бидат насочени многу кон децата, да им купуваат списанија наменети за деца, да им купуваат сликовници, да им купуваат книги за деца, меѓутоа не да им купуваат само колку за да имаат, туку истите треба да им ги читаат, заедно да ги разгледуваат. Оти, знаете, се е поврзано едно со друго. Кога ќе му понудат на детето една сликовница и ќе му ја дадат пред него, детето ќе развива фината моторика на раката со тоа што ќе се труди секоја страница да ја врти посебно. Тоа е веќе една вештина која што се стекнува од мала возраст, па се развива понатаму. Детето ќе ги препознава сликите, ќе ги препознава боите, ќе ги препознава животните, ќе разговара, ќе кажува, ќе ги именува и на тој начин ќе го збогатува својот речник секојдневно, ненаметливо преку игра. Со тоа што родителот ќе му посвети пола час со таа активност, со тоа што ќе му прочита една сликовница, со тоа што ќе побара од него да ја прераскаже содржината на сликовницата во почетокот со негова помош, а подоцна и самото, се поттикнува развојот на говорот, на правилниот говор, се поттикнува фантазијата кај децата, му се отвараат видиците и се развива едно дете кое што понатаму ќе со многу на многу полесен начин ќе ги совладува потешкотиите кои што го очекуваат во образовниот систем понатаму. Така, и за крај на овој прекрасен разговор, што им препорачувате на нашите гледачи и на родителите во врска со нашава денешна тема развојот на говорот кај децата? Па јас само би сакала да имаат малку повеќе време за своите деца, заради тоа што децата се многу кратко време деца. Многу брзо растат, ќе им биде криво за пропуштеното време. Да ги оттргнат малку од новите технологии, јас знам дека родителите се многу зафатени, дека имаат многу обврски, денешното темпо на живот е многу забрзано, меѓутоа 10-15 минути секој дневно, а посебно раскажувањето на приказна навечер за добра ноќ, пред спиење, останува во длабока меморија кај децата понатаму. Тоа ќе биде добар пример за децата како треба тие да живеат, да се однесуваат кога ќе станат родители.
сакајте ги своите деца, имајте трпение со нив, заради тоа што тоа ќе ви се врати повеќе кратно кога ќе пораснат, кога ќе оформите личности кои што ќе знаат да се почитуваат самите себе и ќе ве почитуваат вас за тоа што сте го вложили во нив. Така, ви благодарам уште еднаш за одвоеното време и за овие прекрасни совети. Драги гледачи, се надевам дека уживавте во нашиот разговор со педагог Елизабета Симоновска и се надевам дека успеавме да ви доловиме неколку совети во врска со развојот на говорот кај децата.